Генеративната вештачка интелигенција под лупа на ООН, човековите права прва жртва. Обединетите нации предупредија дека генеративната вештачка интелигенција, ВИ, може да прерасне во современо чудовиште на Франкенштајн доколку се остави без контрола, истакнувајќи дека токму човековите права би можеле да бидат првите жртви. Двојна природа на технологијата. Високиот комесар на ООН за човекови права, Волкер Турк, на отворањето на форумот за бизнис и човекови права, зборуваше за двојната природа на новите технологии. Потенцијал и ризик. Тој нагласи дека ви нуди огромен потенцијал, но истовремено отвора пат за манипулации и дезинформации доколку се користи исклучиво за политичка или економска добивка. Последици. Кога технолошките корпорации туркаат напред со иновации без да размислат за последиците, човековите права многу лесно можат да бидат прегазени, рече Турк. Веќе се видливи ризици за приватноста, слободата на изразување, учеството во демократијата и пазарот на труд. Франкенштајново чудовиштек. Турк предупреди дека во отсуство на цврсти регулативи, системите на ВИ можат да излезат од контрола и да се претворат во модерно Франкенштајново чудовиште, создадено од луѓето, но со непредвидливи последици. Тој повика владите да делуваат координирано и одговорно за да го спречат тој развој, бидејќи денешните закани лесно можат да се преточат во реални штети. Концентрација на корпоративна моќ. Покрај опасностите од генеративната ВИ, Турк укажа и на огромната концентрација на корпоративна моќ и богатство во рацете на мал број компании. Според него, тоа создава дисбаланс кој е поголем од економиите на цели држави, што отвора простор за злоупотреби кога таквата моќ не е ограничена со закон. Кинескиот робот Agibot A2 собори светски рекорд, 106 км пеш за 3 дена. Хуманоидниот робот Agibot A2 од Кина влезе во Гинисовата книга на рекорди откако постави неверојатен стандард во роботиката, пеш поминал 100 км за само 3 дена. Нова ера во роботиката. Машината, висока 1,69 метри, ја започнала својата мисија на 10 ноември од кинескиот град Суџоу, по 3 дена патување, стигнала до историскиот округ Бунд во Шангај, завршувајќи патешествие долго 106 км. Патување со почитување на правилата. Компанијата Agibot од Шангај, која стои зад овој импресивен развој, потврди дека А2 патувал по различни површини, почитувајќи ги сообраќајните правила за време на своето патување. Овој подвиг е потврден како прв ваков во светот. Промотивните снимки го прикажуваат црносребрениот робот како сигурно чекори по патиштата кон градот, демонстрирајќи напредна стабилност и автономна навигација. Ова го крева нивото на очекување за идните примени на хуманоидните роботи во секојдневниот живот.